Денеска на локалитетот Локубија во близина на споменикот на Слободата, општина Кочани, реализираше акција за пошумување. Засадени се 500 садници дуглазија, бор, чењитар со брз природен раст, а истата се спроведе со поддршка од комуналното јавно претпријатие Водовод и подружницата на Македонски шуми. Во акцијата се вклучија сите вработени во општинската администрација и истата помина според предвидениот план. Непосредно околу споменикот е организирано засадување на, односно пошумување со иглолисни растенија, со намера да околу објектот направиме уште еден зелен прстен кој ќе има улога да го штити и пристапот, а и да ја подобри пејсажната околина на објектот кој веќе постои како уметничко, односно како архитектонско остварување. За таа цел направено е избор на садници и елаборат кој во близина од осовината на споменикот, гледано од осовината на споменикот, лево и десно по 40 метри, се прави појас во широчина од 6 метри, зелена патека, која е подготвена и која ја озеленуваме со претежно застапени садници, дуглазија, односно еден вид бор. Карактерот на растението е дека најбрзо напредува во текот на една година и за сега акцијата се одвива очекувано и динамиката како што е во подготовката, со некои мали недостатоци при подготовката на ископот на дупките за садниците. Сето тоа се отклонува во одење, луѓето околу нас со едно пристојно задоволство веќе ги посадија над 150 садници, а локацијата има можност од околу 220. Со овие екоактивности општина Кочани едновремено го одбележи и Денот на пролетта, но ќе започне и со реализација на парковско уредување околу споменикот на Слободата. Локација што ќе се озеленува и со десетина култивирани садници, платан и бел даб, и е место на кое е вцртана изградба на три детски игралишта.